со обструкции, подметнувања и омаловажување во Советот, ама и со обиди за рекет и закани за затвор, не може да се обстои. Со овие зборови, објаснувајќи дека за одлуката да се раскине заедничкото политичко делување, виновен е Христијан Мицкоски, председателот на ГРОМ Стефчо Јакимовски стави крај на коалицијата со ВМРО-ДПМН. Нарекувајќи го Мицкоски шпицен градоначалник, Јакимовски порача дека крајно време дошло тајните непријатели да станат јавни. Тој додаде дека нема да коалицира со никого и дека ГРОМ ќе делува опозициски. Мораме да им се спротиставиме на обструкциите, мораме да им се спротиставиме на командите од еден центар, мораме да му се спротиставиме на шпицен градоначалникот. Има индиции дека некој се обидува луѓето и да ги рекетира, и да дури закани кон одредени стопанственици така натаму, кога еден ден ќе дошле на власт дека тие ќе биле затворени и така натаму, и така натаму. За изживување, господинот Мицкоски треба да побара некој помлад од мене и со поинаков карактер и помалку години сепак зад себе. Повеќе ова не може да биде толерирано. Одлуката на Јакимовски да ја раскине коалицијата сепак нема да влијае на Љупчо Принџов, единствениот пратеник на ГРОМ во парламентот, кој во телефонски разговор за Канал 5 потврди дека останува во пратеничката група со ВМРО-ДПМНЕ и ќе продолжил, како што кажа, во мисијата за рушење на власта.